На површина од околу 300 метри квадратни во Струмица ќе функционира дневен центар за деца со попреченост со индивидуален третман. Со центарот управува организацијата Едупрактика, кои имаат стручен и технички персонал за работа со максимум 50 деца. Околу половина од нив ќе користат услуга дневен престој, а останатите индивидуална работа со стручни лица. Од Едупрактика велат дека предност ќе имаат децата од социјално ранливи семејства, со цел да им се помогне на родителите во грижата и третманот на децата. Како социјални услуги, како капацитет може да се задоволат околу 24 дечиња кои што бесплатно ќе ги користат услугите за дневен престој, кои што имат и вклучено индивидуален третман, но исто така и за плюс 20 дечиња кои што ќе имат само индивидуален третман, на кој што секако како услов е да им биде дадена препорака од стручното тело за функционална проценка МКФ. Денеска сме тука на огромна заедничка чест да видиме процесот и состојбата на целиот објект, реновирањето, адаптацијата, реконструкцијата на објектот, воведувањето на целата таа опрема. И среќни сме што до денешен ден имаме огромен број на заинтересирани деца, посебно за услугата дневен престој. Исто така имаме и за индивидуален третман, кои што понатака ќе бидат вклучени во овој објект и ќе се дават овие услуги. Секако дека според одредени критериуми, услугите во овој објект ќе ги даваат стручни лица, односно шест вработени, од профилите дефектолог, логопед, психолог и социјален работник и четири негователи, исто така ќе имаме и плюс технички персонал. Општина Струмица го обезбеди просторот, но и 5,5 милиони денари за реализација на проектот, што финансиски го поддржува и Светска банка. Аплициравме и добивме грант од Светска банка на задоволство на сите граѓани, а посебно на оние на кои помошта им е најпотребна. Со овој центар обезбедуваме бесплатен дневен престој за 20 дечиња со попреченост и нормално бесплатна услуга за индивидуален третман од специјален едукатор и рехабилитатор и логопед за други 20 дечиња на кои им е тоа препорачано, а кои се на возраст од 3 до 14 години. Добивањето на овој проект и грант за општина Струмица не значи само развивање нови социјални услуги и нови инклузивни можности во заедницата на децата со попреченост, туку и социјална инклузија и општествена и егзистенцијална сигурност на семејствата на децата со попреченост, кои ќе можат да бидат вработливи и општествено активни. Објектот и просториите каде ќе се реализираат овие услуги ќе се стави повторно во функција и се спасува од распаѓање. Тие се целосно реновирани и опремени според професионални и стручни критериуми. Давателот на услуги, Едупрактика, и целиот процес е на ниво на лиценцирање и се надевам да заврши во текот на месец септември. Општина Струмица во овој проект учествува со вкупно 5,5 милиони денари и со отстапување на простор од овој објект со површина од 300 метри квадратни. Центарот е сместен во објектот на некогашната детска градинка, што функционирала во рамките на Струмичка предара.